Официално да изразиме на големо задоволство како општина, како началник, како совет за големи успех на борачите кои што го направија во оваа првенство, како клуб да е повторно шампионска титула во нашите редови. На вистина покажаваме дека со искрена желба, со максимална посветеност на сите вас, еве резултатот е неизбежен, значи за релативно кратко време успеаме да го консолидираме клубот и тука морам да искажам јавно благодарност и на тренеро, на секретаро на клубо, на председателот на клубо и на сите борачи кои што се дел од овај голем успех на клубо да е учим биде повторно шампион на првата лига во борење во Република Македонија. Пријаве успехо, апсолутно ние како општина нема да оставаме да не биде забележено ова или не биде награден овај успех на борачите индивидуално, веќе е донесена одлука во тај сегмент, значи околу 100.000 денара како награда за оваа освоена титула, дополнително това предходно што беше предвидено и плюс тие средства од 200.000 денара колку што беа договорени со односно правилникот, се веќе донесени со одлука на совет и за релативно кратко време ќе бидат исплатени, значи најкасно наредната недела, понеделник, вторник ќе ги има и на сметката на клуба, односно на борачите кои што се бил дел од овај тим, односно од оваа екипа и согласно како си е таму редов клубо, знаете би по-добро правилно како ви е на наградување, ќе си го добиете това заслужено. Не застануваме тука, апсолутно овај успех ќе не мотивира и дополнително да преземеме некои чекори у клубо, за да еве у најмала мерка на национално ниво за држаме титула до наредната година и да овозможиме борачите и во индивидуална конкуренција да ги стекнат тие сите норми кои што се потребни. Вие по-добро ти кажете кои се турнири треба да ги посетите, односно да земете учество, за да еве и на меѓународно ниво се пофалиме со некој дополнителен успех како Радовиш, како клуб, а и индивидуално да секој од вас еве му се укаже можноста, бидејќи со оваа титула покажаваме дека Радовиш има талент, има капацитет, има квалитет. Треба само да се создават основни услови за да има и резултати и на индивидуално поле. Уште еднашка искрени и големи честитки за успехот. Апсолутно сме горди на борачиот клуб и на сите вас како дел од екипата и останува заеднички понатаму да соработуваме и да дижиме уште поголеми успеси. Добро, јас само да ви поздравам, исто нема многу да должам и да ви честитам и сакам да изразам јавно една моја теза која што вие ја потврдите, а јас стално ја застапувам дека убавите нешто не мора да се скапи и успесите секој што не мора да се скапи. Оваа година борачкиот клуб покажа дека и со скромни услови и со добра мотивација може да се прележи силен резултат. Јас нема должа појк, проначално кога спомна, ние тоа ќе го респектираме и разбира се поново домакински и скромно како и до сега, бидејќи гледаме дека това мотивира, за да не расипеме нешто. Тогава ќе продолжим по-надава се внесеме, надявам се уште да по-големи успеси да останам на борачкиот клуб.